Во старо село Тетовско денеска беа одбележани 100 години од возобнувањето на црквата Свети Великомаченик Ѓорѓи Победоносец. Осветување и маслосвет беа направени на камбанеријата и црковните простории. Во старо село тука со благослов на нашиот надлежен епархиски архиерей, неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, во сослужение со браќата од Тетовското архиерейско наместништво, со свештениците, по повод јубилеј на 100 годишнина од осветувањето на црквата Свети Великомаченик Ѓорѓи Победоносец, извршивме света тајна водосвет и света тајна маслосвет и при тоа, значи, извршивме осветување на камбанаријата, како и на трпезаријата и помошните простории кои што се тука во кругот на самата црква Свети Великомаченик Ѓорѓи Победоносец. Господ нашиот Бог, по молитвите на Светиот Великомаченик Ѓорѓи Победоносец, по молитвите на сите свети, нека подари многу здравје, мир, слога, љубов, благосостојба на сите браќа и сестри кои живеат во оваа парохија, во Тетово и Тетовско, како и пошироко во целиот православен свет, и дај Боже во мир и благосостојба да ги прославуваме сите овие вакви историски настани. Нека ние за многу години, честито и вековито, нека е осветувањето. Местното население масовно беше дел од одбележувањето на овој значаен јубилеј, како што велат, оваа црква е почната да се гради во 2007 на темели на старата постоечка црква, која била осветена на овој ден 1914 година. Именно црквата наша почнала да се гради 2007 година на темели на стара црква која постоела во римското време, а потоа била разрушена за време на османлиската власт. Меѓутоа, кога настанале одредени демократски промени во Турската империја, во Османлиската империја, нашите граѓани, стари граѓани, водители на селото побарале од турските власти одобрение за изградба на црквата. Турските власти тоа го одобриле, изградба на црквата на тие стари темели, меѓутоа истата да биде изградена со 2 слапки испод нивото на земјата, како доказ дека сме понижни на турската власт. Меѓутоа нашиот народ бил толку организиран да денот кога и они турците утврдиле да се почне да се работат, дека се исполнет условите, во ноќните сати нашите го подигнале нивото и црквата не е изградена на 2 слапки под нивото на земјата, него само 1 слапка. Меѓутоа со тек на време истата се цртале икони, се дотерувала и нејзиното прво осветување е направено 1914 година, а за патрон на црквата е земен познатиот светец, Свети Маченик, чудотворец Ѓорѓи Победоносец, и црквата, како што знаеме, преживела Прва светска војна, Втора светска војна и други премрежија, меѓутоа останала верна на народот и верна на традицијата и верата, меѓутоа истата и денеска ги почитува и другите вери. Во градењето и уредувањето на оваа црква голема помош дало местното население и оние кои живеат на различни страни од светот.